Од сите настани во 2020 година научивме дека човештвото е грешка. Секој интелектуалец, кога би имал временска машина да се врати назад 1 800 000 години, би ги нашукал првите мајмуни што се симнале од дрвото, само за да не прогресира грешката на природата. Секој здрав разум, да знаеше какви луѓе не чекаат во денешницата, порано ќе останеше во јајцата. Ој, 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 песимист, ој, ој, ој. Боле ќе бидам песимист него будала ко тебе. И твоето под наводници песимист е уствари реалноста. Кој не си го свати на време, се надевам дебело ќе те фати маката. Како и да е, го правам ово видео да ви ги честитам празниците и новата година. Со тоа што ја испраќаме 2020, очекуваме посмешни инсерти во 2021. Нели сите имаме од 9 до 5 работа, па за тоа што се случува во светот и каков ефект има на другите, баш не гајле. Само гледам да изедам трици некому и успат да го побликам со лажни информации за да не просперира повеќе од мене. Е, за таквиот менталитет ви наздравувам, па пишете во коментар некоја тема на муабет за следното видео. Ако не, се гледаме во нареден живот.